Во саботата носителката во изборна единица 3 на СДСМ и Коалицијата за Европска Македонија, Сања Лукаревска, беше во посета на Кочани, каде оствари средба со бизнис секторот, со сопствениците на угостителските објекти и со граѓаните на Кочани, а за медиумите одржа пресконференција. Живиот збор со граѓаните, со луѓето од бизнис заедницата е највредната работа. Затоа е важна комуникацијата, средбите со нив, затоа што многу може да научиме едни од други. Се радувам што граѓаните се искрени и отворени. Разговараме без задршка, без страв. Тоа е придобивка од слободата. Сакаме да создаваме партнерства во градењето на европска иднина. Граѓаните, компаниите ги гледаме како наши партнери и сојузници. Ќе останеме заедно и заедно ќе ги решаваме предизвиците, кои што нема да бидат ниту малку, ниту лесни. Европската агенда е напорна, бара вклученост на сите, но тоа е најдобриот и најефикасниот начин секој ден работите да ги подобруваме, за да ги достигнеме европските стандарди. И до сега многу работевме за да бидеме конкурентни. Многу вложивме во зајакнувањето на домашните компании. Од целосно заборавени, без никаква финансиска поддршка, ние ги поддржуваме со 100 милиони евра. Во оваа изборна единица горди сме и на ветерниот парк во близина на село Богословец, кај Свети Николе, инвестиција вредна од 61 милион евра. Во наредните 25 години ќе се овозможи зелена енергија за повеќе од 20.000 домаќинства. Ќе продолжиме и во следните 4 години, затоа што тоа е важно и за компаниите и за сигурноста на вработените. Во наредниот мандат, домашните компании ќе ги поддржиме со 180 милиони евра. Поддршката ќе биде дуплирана. Заедно, партнерски со нив, ќе продолжиме да ја јакнеме домашната економија со јавни инвестиции од 3,5 милиарди евра. Дел од овие средства ќе бидат вложени и во праведна енергетска транзиција и енергетска независност. Домашното производство на електрична енергија ќе го зголемиме за 70%. Со тоа државата ќе постигне енергетска независност и самостојно ќе задоволува 100% од сопствените потреби за струја. И тоа главно од гас и од чисти обновливи извори. Засекогаш рековме не за штетните мали хидроцентрали и за сите фосилни технологии кои ни ги загадуваат воздухот и почвата. Сето ова е продолжување на нашата досегашна работа, затоа што е важно за стабилноста и за нашата европска иднина. Не се откажуваме, ќе го задржиме континуитетот, зашто немаме време за губење. Важни се овие избори, за да ја славиме победата за Европска Македонија.